то, что допрва следат многу оптимистички информации. И ова може би вреди да го повторам неколку пати. Без разлика на возраста и без разлика на предходната историја, секоја личност без исклучок може да ја подобри оваа вредност. Така е. Да повторам. Без разлика на предходна и медицинска и спортска историја, и антиспортска историја, и наркоманска, и алкохоличарска, и секаква, без разлика, без исклучок. И без разлика на возраста, 60, 70, 100, доколку не сте хоспитализиран, или хоспитализирана, оваа вредност се подобрува. И како конкретен пример за веќе направени истражувања, како доказ дека ова е точно, се јас ке издвоив три, затоа што ми падна во очливи, а вие истражувајте си. Срчувајте. И тоа, може да се подобри до тој степен за во својата возрастна категорија да влезете во топ 20% од популацијата. Не некој си просек да задржите. Со соодветна тренинг програма, група 74 годишни жени следеле тренинг програма 12 недели. Значи 3 месеци. Го подобриле својот VO2 макс за 12%. 12 единици или проценти? 12%. Значи ако имале 25, 29 имале после, односно да. 30 за 3 месеци. На 74 години. Да, сериозно. Така, еве пак табелата. Жена 74. Дајде просек да го видиме. Пласт. Просек е 21-22. Значи 2,1 подобри. Значи 10 и 20. Значи влегле во надпросечна вредност. Што значи ако предходно подобриле за 10 или за 20%? 12. За 12%? 12 недели 12%. Аха, добро. Ама пази. Значи за 3. Пази, качување скали што било 80%, да. Сега е 70. Да, да, да. Уште 90 дена дајм. Можеше 5-6% ќе подобрат. Друго истражување, 72 годишни жени следеле програма една година. А, ајде. Подобриле 16%. И the ultimate пример. Нема подобар од ова. Во историјата јас ова неам чуено. Французин активен. Овој му се знае историјата. Си бил активен човекот. До толку активен што на 101 годишна возраст он се уште си возика точак. Доброволно се пријавува и подложува на истражување што ќе трае додека умре. Така подпишал. Редовно тренирајте ме и мерете ме дур не умрам. На 101 година он се подложил на тајм трајл 1 саат на точак. Што? Хронометар, пуштај штоперица и пукај 1 саат колку што муеш, ке измериме колку ќе извозиш. Извозал 24,2 километри. 24 просек, ти кажувам дека е коректно ли ова? Ако ја возам на 101 година, јас ќе се сметам Tour de France winner. Мене сега тренинг ми е 25-6. Сегаш, average. На саат? Брзината. А возел 24 брзина на саат, аха. Па исто е. Возел 24 на саат, поменал 24 км. Саат време трае, јас со стотка у глава мислам. Саат време трае. Саат време, добро, добро, добро. На 101 година. На 101 година. Продолжува да е мониториран, си тренира, си возика, соодветно предпоставувам на возраста и способностите, на 103 години вози 26,9, скоро 27. Он си го зголемува VO2 неколку најесет од 31 на 35. 31 имал? Имал веќе на 101 година. Овие од 70-21 шо има жени ве? Да, односно мажите што има 24-25. На 101 има 31. Да.
Они у надпросечни 70 годишњаци на 101. Он на 101 е... Надпросек, ајде да види го границата. 60 години. Надпросечен 60 годишњачки Вео максимум на 101. Просечен 60... Па, добро, да. Просечен 60 годишњач. Односно, далеко надпросечен 70 годишњак. Значи, фитнес ејдж му е 60. Да, да. Ама само за тоа што си бил активен човекот. Браво. Само за тоа што бил активен, он го задржал својот ВО2 Max далеку над просекот за својата возрастна категорија. И на 103 напредува од 101? Да, да. И он... кога умира човеков? Не, само да повторам. Он има 31 ВО2 Max на 101 година и го качува на 35. На 103. На 103 годишна возраст. 35 не го нема на табелава више, до 80 години е табелава. Ле. И 35 е елит. Сваќаш, тоа е 13% напредок на 100 години. На 103 години. Живее до 109 и до последен ден вози. До 109, до 109. И пак, ја ќе се вратам на тематиката на... 8 години истражување му фатило на луѓе. Да. Ама пак на воведот на епизодата. Бројката е релативна. Што е... Тоа што сакам да се фокусираме е што прави он на 109 години. Он вози точак. Кога луѓе кај нас на 65 умира... Он не е умира... у кревет. Не е со бастун, не е со количка, не е со кислород... Не е со ништо. Он вози точак до последниот ден од својот живот. Ама колку години тренирал во животот? 100. Цел? Цел. 100 години утренирал. И поише. Ако јас сум ова, ја почнав на 6-7. Епа тоа, 100-103 години. Да. Колку вежбаш 100 години? Толку, да. Он буквално вежбал 100 години. Чува се конкретните примери. И сега сигурно ви интересира како да се поправи.